Драги сограѓани, во името на Советот на Обштина Гевгелија, во името на сите граѓани на Обштина Гевгелија и од моје лично име, сакам на припадниците на Територијалната противпожарна единица во Гевгелија да им го честитам 20 мај, денот на пожарникарите. Денес сме во просториите на противпожарната единица во Гевгелија и најпрво сакам да им се заблагодарам на нашите пожарникари кои во изминатата година се залага и професионално си ги извршуваа своите задачи, особено ако се знае фактот дека имавме голем број пожари на територијата на Обштина Гевгелија и имавме еден голем пожар во близина на граничниот премин Богородица, кога тие одлично се справија со опасната ситуација. Се надевам дека оваа година, поточно оваа лето, нема да имаат полна раци работа. Денес, заедно со директорката на Југоистечен Плански регион, Джулијета Гјуркова, извршивме приемо предавање на опрема за противпожарната единица во Гевгелија во износ од 1.350.000 денари. Истата е обезбедена како резултат на меѓограничната соработка со Република Бугарија од страна на Југоистечен Плански регион.